Здравей, гледачи, огромно задоволство денеска во денешната емисија, а гостува мој драг колега, станува збор за Марко Шипка, кој што можеме да го гледаме како водител од прекрасната емисија Маестрална, која што започнува здравје од август. Во овој момент сакам да ја поздравам и Оливера, таа за жал не е сега, нели со нас, но се надевам дека вака убаво сите ќе си позборуваме во следна прилика. Здраво, здраво Марко и добре дојде, ти благодарам за одвоеното време и како се чувствуваш? Здраво, Надица, ти благодарам најпрво за поканата, баш пријатно ме изненади на вашата телевизија Емнет, наша драга телевизија, каде што и се емитува, впрочем, Маестрално. Ти благодарам, во време на пандемија, знаеш, како е вака, преку Skype, меѓутоа одлично. Секако, и баш ми е драго што еве, наредниве минути во твојата емисија ќе одвоиме и ете малку повеќе за мене. Е, така. Е, сега, како започеток, за тоа кој што не те знаат, ајде кажи ни како започна во овој водителски води, што она кој што те натера да се занимаваш со оваа професија, бидејќи двајцата знаеме дека станува збор за една од поубавите професии. И јас секогаш велам дека сепак треба да работиме работата која што ја сакаме, која што не исполнува, која што не прави срекни. А знаеме кои са нели бенефитите од оваа професија, па како ти се најде во овој води? Да, па искрено да ти кажам, предпоставувам веќе знаат гледачите оно нешто, барем не следат, ја спомна и Оливера. Практично со нејзе започнавме пред неколку години со телевизиски проект. Така. Беше емисија за милиници. Добра. Ми беше предизвик и пред и зад камерите да започнеме проект на национална телевизија се емитуваше и ги го правевме отприлика 30 епизоди, нели, сезонски, како започнува од септември, нели, до летниот период. И ми беше, искрено да те кажам, на првите... И, да, и предизвик, меѓутоа и трема, она трема која си ја знаеме, нели, ние водителите веќе сега ја немам нормално, меѓутоа тогаш да. Имав и... Ја започнав практично со таа емисија, меѓутоа првично ми беше она, да кажам, теренско. Значи, во Оливера беше во студија и меѓутоа да снимав со мојата задача беше да ги снимам познатите и нивните милиници. Така започна, ајде да кажам прво новинарски, нели да го тирам тој дел и можам слободно да те кажам дека едноставно се пронедов, го сакам шоубиз, делот, шоубиз естрадата, тоа и го фаќаме практично сега во Маестрално. Да. Инаку, кога спомнавме и Оливера, тоа е сегашно, односно во овој момент проектот е идеја која ја прававме, односно ја планиравме изминатите неколку години да ја направиме заедно со Оливера. Маестрално инаку значи да. Марко и Оливера, последните иницијали М и О. И на некој начин е авторска наша емисија, каде што се занимаваме нели со познатите, меѓутоа и некои необични и интересни приказни кои да. Не баш ретко може да ги слушнат, барем на нашите телевизии. Да. Сега, дали си имал некоја случка каде, например, си заборувал некој текст или, например, нешто во врска со некој соговорник, негово доцнење или како реагираш на тие работи? Па, да те кажам, иако тоа за жал е секој дневја овде кај нас, особено со соговорниците, јас морам да те кажам искрено ова, не знам дали се осудил некаде да го кажа во јавност, меѓутоа, како млад, вака најмлад до сега, од медиумски работник, односно, нели, со медиумите како работник, имав искуство да се работувам и со балкански звезди и со светски кои ги имавме снимено на Джингл ТВ зборам, нели, посебно не во проектот Маестрално, меѓутоа да морам да кажам и да издвам дека нашата естрада македонска каква ние и да е, за жал се многу одстапува од она балканската и подготвеността на нашите звезди во однос на регионалните и светските звезди огромна. Па така, за сега не би ги откривал со име и презиме, меѓутоа има за жал македонски звезди кои су имал можност ниту дошле на време, како што викаш, меѓутоа и не биле баш добро подготвени. Меѓутоа има исклучоци што навистина
кај нас е така, ја спомнам тука Лила, наша колешка, Лила Филиповска се или нешто подобро позната, врвен професионалец, на време, подготвена секогаш да, за одличен разговор. Така да знаеш како, не, секогаш битно е не дали ќе биде звезда некогаш и ако имаш одличен соговорник, каде што ќе можеш да стариш една одлична конверзација, тоа би било одлично. Така да не би извел некоја лоша ситуација, пак ќе го кажем ова малце така по обширно дека малку нашите не се баш подготвени во однос на регионалните. Тоа би ја направил разлика некоја во однос на интервјуата кои сум ги имал. Добра, а кои се разликите? Значи, знаеме отприлика за што станува збор. Што мислиш дека можеме да промениме? Знаеш како, јас имам, морам да те похвалам тука, сега ми текна на Тоше Проевски, веројатно сите ќе дојдат на една асоциација кога станува збор за музичка звезда токму на Тоша. А ти имаш направа на неколку прилози, морам да те пофалам што ги имам. Ети, благодарам. И некако си ми асоциација за тие неколку прилози што сум ги видела, што си ги направила во спомен куќата на Тоше Проевски. Да, точно, да, во Крушево. Тоа биле поводи. Па така ќе ја спомнам токму таа музичка звезда, за жал не успеав да направам интервју заедно со него. Сигурно би имал можност да ја направи да беше жив. Тоа ми е една врв од оно што би сакал, меѓутоа ете, за жал, нема никогаш да се случи. Меѓутоа, веројатно од оно што имам искуство да слушнам од постарите, поискусните, ајде да кажам. Да, можеме. Не би на постари. Веројатно, после Тоше сето оно што е сега, за жал, Не е исто, односно музичката сцена во Македонија, може би не сум компетентен како вака многу млад да зборам, меѓутоа од она што гледам, пак ќе кажам, разликата што ја спомнуваш ти е тоа во однос на подготвеността на интервјуата, меѓутоа и тоа колку сакаат да ги снимиш. Некогаш звездите сакаат да имаат повод само за песна да те гостуваат или не знам, подготвиле некој нов видеозапис, CD, не се... Да, и мораме, извини што те прекинувам, мораме да спомнеме дека овде се и прашањата, нели? А дека мораме да ги спратиме и прашањата, со некој да, можам да се согласам, а со некој не, бидејќи преценели, сепак се работи за некоја професија. И тоа е тоа што ние ќе сакаме да ги прашаме, ни. Значи, нема некои прашања за испит, па да се подготвени, но нели секако, ајде, мораме малку и ни да ги разбереме. Јас за себе сметам како мој дол сум ме кажал и приватно знаат мои пријатели, Лепа Брена, апсолутно една звезда, пак е, може би јас не сум компетентен за тоа да кажам колку е позната, сите знаат, меѓутоа напред Лепа Брена, апсолутно немав никакви подготовки со неа, интервјуто го направивме толку спонтано како и сега со тебе, апсолутно не се договаравме за ништо. И едноставно тоа така треба да биде. Она што е спонтано, она што е во моментот, па и живата програма, сум имал можност и тоа да го водам, едноставно нешто што не се планира и испега, искрено да ти кажам, многу поубаво од она кога би го сценирали сето тоа. Така да, апсолутно, нашите звезди, кои ги имаме, или ќе ти закажат интервју, па ќе ти го откажеш, што е разлика во однос на регионалните и односно, ајде да кажам тука ќе земам. Да. Детските и во однос на прашањето што го спомна, тоа е многу многу исто така интересно. Секако дека треба од наша страна да сме подготвени. Тоа да нема што особено за звезди од калибарот на како што кажав, дали ќе биде тоа Тоше, значи големи звезди, меѓутоа за секој интервју треба да бидеме подготвени. Да. Каде тоа бриги тие две работи. Да, мислам дека треба да го земаме и примерот, нели, како што го споменавме и Тоша, бидејќи беше навистина скроман и секогаш точен на време за да даде интервју за некој или разговор. Го знаеме и последното интервју во Телешка. Утредната го очекуваше пат, но сепак нели се појави. Мислам дека најмногу по тоа треба да го пометиме по оние добри дела кои што ги остави, бидејќи навистина може да не бидат пример. Е сега додека веќе го споменате и во живо нели водење на емисијава, знаеме дека некојш може да бидат и нели некои грешкички да се направат. Фала Богу до сега немаме, ние знаеме како да се снајдеме. А дали ти си има случано тоа?
или за време или на снимање, како реагираш ти, бидејќи мораме да кажеме, сакам и да се наполам на прашањето, што онако што треба да поседува еден водител, знаеме дека треба да биде нели подготвен, а овде е тука и нели мислата, добра мисла, а да знае како пред се да се да биде пред камера, што е и тоа многу важно. А па што друго е според тебе важно да се поседува? Е спомна мислата, морам да ти кажам, не само добра, него и брза мисла. Особено да. Шива програм. А ако не размислиш што да направиш во моментот, односно тоа да го промениш во моментот, веќе гледачите тоа ќе го спримат малци може би како негативно, односно нема да биде професионално. Да, имавме последниот пат, ќе ти кажам сега, во последната епизода која снимавме добра. За сега сезоната на Менструално, имавме нешто што едноставно беше обична најава, конкретно за Даниела Мартинович, направи најава Оливира, па потоа јас го правев интервјуто со нези, потоа требаше да се некако да дадеме некој краток флеш од тоа што гледале гледачите, и да преминеме на следната содржина. И тука имаше една само обична смешка, која веројатно во тој момент, сега може би за никого не е смешно, меѓутоа во тој момент беше тоа што Даниела сепак, сега не знам колку гледачите ја виделе во живо, меѓутоа е, мислам, во позитивна смисла, така и позитивна, меѓутоа и да. Ситна како појава личност. Да. Оливира на тоа се пошегува дека е ситна личност, така, сакаше да изви незината фигура, или како да. Изгледа, веројатно тука не беше тоа смешно во моментот, и веруваш, бидејќи снимавме во салон, каде што е Санаѓа, односно салон за мебел, бидејќи имаше доста посетители во тој момент таму, изгледавме буквално како мапет шоу, бидејќи смеевме, нема да веруваш, некој од прилика час и половина, сигурно може би и два часа патеше. А што најинтересно, ни отиде цела меморија предходно. Так. Па моравме да чекаме да нели да добиеме нова туристка картички, сето тоа одеше многу смешно, меѓутоа спонтано, веројатно затоа што беше спонтана најавата, и едва и дури негде после 2 часа снимивме одјавата, практично после тоа требаше така. Да биде одјава. Така да неверојатно е моменти кога ќе те патат, тоа беше момент на смење. И толку е тоа, да. Можевме да застанеме тука. Така да веројатно ете тоа би го извели, а има сигурно други ситуации во моментов не ми текнува. Меѓутоа ова беше нешто последно што се случи, и до ден денеска си ја чуваме снимката како сиров материјал. Па така и треба. Да. Како тоа е нешто што сега во моментов повторно да ја видам, повторно ќе се смеам, како да сум во времето во истиот во моментот таму. Така да тоа е тоа. Марко, кажи ми, која е твојата досегашна, например, гордост, да речем, кој што се гордеш на некој разговор, или си имал, например, желба да снимаш со некој, со некоја позната фаца и еве ти успеало тоа? Да, јас спомнав се, може би малко ќе бидам досаден, дефинитивно за мене, па кажав, иако за жал веќе со нас не е Тошо Проевски, меѓутоа во она што го имам снимено изминатите 4 години, како и се бавам со ова, ми е дефинитивно ми била желба и ми се има остварено тоа интервјуто со Лепа Брена, како ета мој идол. И на вистина, тоа е нешто, да, тоа е нешто што го има планирано да го реализирам, меѓутоа ете, се случи инаку непланирано во тој момент, и ето, тоа ми беше, може би за сега, најдобро интервју за мене. Так, одлично. Е сега, само да одговориме на прашањето, дали имаме нови водители, како стоима со тоа, што мислиш? И нели веќе ги споменавме, кажавме нели што и како треба да се поседува? Па дали да. Можеме да се пофалиме со нови водители или новинари? Па гледачите може да оценат по мене и тебе. Е, да, имаш право. Па не мора веќе да ми го одговориш прашањето, ние сме тука. Тука сме ние, баш ми е драго инако што ти си млади и амбициозна, исто како и мене, така да има надеж во... На вистинскиот пат сме. Абсолютно. Тука сме да се поддржуваме, и веројатно тоа е... Тоа е тајната на успехот. Јас морам сега да ги спомнам тука што у сцената ја кажавме, во однос на поддржувањето, може би сега ова прашање не беше планирано, ама кога кажав во однос на поддршката, морам да ги извам Тамара Тодовски и Тина Дапчевич, две истоврвни професионалки,
и со двете имам правен интервју, меѓутоа во однос на поддршката. И двете се апсолутно успешни во две различни земји работат. Да. Тие на Србија, Тамара во Македонија, меѓутоа ако ја нема таа поддршка, без оглед дека се сестри, мислам дека нема да дојдат до овој успех сега каде што се и двете. Точно, да. Така да тоа е тоа, мора најбитна е поддршката од пријателите, меѓутоа и од колегите, а Тамара и тие на особено што се сестри, ја има таа поддршка огромна и многу пати сум ги видели на јавни настани, апсолутно двете се поддржуваат, дали едната ќе настапи другата, тоа е огромна поддршка меѓу нив и затоа се практично на тој спектакл да и ние треба да се поддржуваме во тоа што Точно. Го правиме и да си помагаме. Да, така си е. Е, сега, каже ми, Марко, освен на оваа професија, кои работи ти исполнуваат во живото? Што на кој што сакаш да правиш и ве сега, нели, с оглед на ситуацијата, нели, за жал, се надеваме дека со вакцините се ќе се среди, но никако имаме повеќе време и никако ги сватовме оние ситници кои што никош ни не мислевме на нив и посетивме доволно време за себе и за нашата фамилија, нели? Кои работи ти исполнуваат? Што најмногу сакаш да правиш? Јас во моментот сега не ми текнува, инако веќе спомнам во однос на читањето на книги, може веќе е клише, ама ето тоа периодов веројатно сите го правиме, а да. Ми се случи да од Даниел Мартиновиќ последните две книги издадени, Неописиво и Шалабахтер живота ги прочитам. Никогаш сум се оседел на странски да прочитам, односно на странски јазик, сега тоа е приближен хрватски, меѓутоа сепак е нели како странски јазик, да, сега сум читал на македонски јазик книги и нешто англиски, меѓутоа ова би го изведете, дека навистина умешно ми е особено странските книги да ги пројдам и за брзо време, некој прилика 15 дена ги прочитам двете тие книги. Браво! И топло ги препорачал на сите оние кои се во можност да ги купат овдека. Јас искрено не знам каде се, тогаш се продаваа на концертот на Данила Мартиновиќ. Так. Каде што го следавме медиумски, така да тоа би го извел, инаку огромна љубов ми е медиумот, така да едноставно тоа веќе сум се пронашал. Без тоа не се може, да. И сега, на самиот почеток на емисијава кажав дека од август ќе започна нели новата сезона, така? Можеш ли нешто да ни откриеш, дали ќе биде поистиот тој концепт во тој синопсис или ќе има нешто друго различно кој што ќе можат гледачите да уживаат? Да, вака, она што го најавувавме изминатиот период, практично пред да почнеме со мајстрално, тоа беше негде декември, стартувавме 22 чинам декември. Меѓутоа, не го изреализиравме и еве ќе го кажам дека не значи дека нема да го изреализираме, тоа е интервјуто со турските актери, што е нешто што е доста привлечно и во Македонија за некого може би тоа не е во ред, меѓутоа за повеќето им се допаѓа, следат да. Турските серии, да. Јас можам да кажам дека тоа е една огромна машинирија и Турција е практично Холивуд, па Боливуд, па Турција е трета во однос на продукцијата која работат. Да. Така да, апсолутно, тука сум за, имам искуство и со тоа, односно интервју со турски актери. Ете, тоа е она што би го најавил. Одлично. Би откривал кој се тоа звезди, меѓутоа ги следат по моментов на нашите македонски телевизии. Тоа би било ете она што би го открил за сега во она што се пак има и доста новитети, секако во однос на програмските содржини во Мајстрално. Так, добро, Марко, секако ќе завршиме со емисијата, молам кажи ми за кои звезди станува збор. Ќе пукнам. Важи. Да. Добро, Марко, јас сакам да се заблагодарам за одвоеното време, навистина ми беше драго. Во што кажав, ма дека најважна е поддршката од нас колегите. Знаете дека ја имате од мене и дека ви посакувам од срце се најубаво. Здраве, со нетрпение очекувам емисијава во месец август. Знам дека ќе биде одлична и дека ќе привлече големо внимание, бидејќи знае се кој ќе ја води. Ти посакувам се најдобро и многу-многу здравје и чувајте се и се надам дека вако уште една шубова ќе си помобите. Па ништо, ние те чекаме здравје во Скопје да не дојдеш во студија ке нас, па да си направиме размена сега. На ова твоје интервју со мене сега ние да те повикаме, еве јавно ќе те повикам во првите некои од емисиите кога ќе бидеш во можност во Скопје, бидејќи знам дека доаѓате како екипа Емнет, на секаде сте.
Тоа мора на секаде. Морам да ме пофолам. Браво како стигнувате, особено ти како стигнуваш, бидејќи си, да кажам така, во фокусот на оваа телевизија и во однос на твојот глас и физички се појавуваш. И морам да пофолам Емнет како навистина професионална телевизија и нашата соработка која имавме. И гледате Емнет нормално. Така, ти благодарам за убавите зборови и со задоволство ќе бидам дел нели од вашата емисија. Слободно кога сакате, да, ќе се договорим, ајве сега вака јавно. Ти благодарам за поканата и само напред нели луѓема, само напред кон нови успеси. Фала ти многу, ти благодарам, уште еднаш голем поздрав и се гледаме секако наскоро. Се гледаме. Поздрав. Поздрав.